Само со парите кои ќе се заштедат од неисплата на преквремени сати во јавното предпријатие Исарк има доволно пари за усогласување на платите на сите вработени. Директорот на предпријатието вели дека пари веќе се штедат, а мерките почнаа да важат веднаш по нивното донесување од страна на Советот во Обштината. Дополнително се разговара со раководителите во насока на понудување технолошки вишок со цел да се намали бројот на вработени. Оно што во моментот го правиме, разговараме со синдикатот и со сите раководители на организационните единици во насока на понудување на технолошки вишок на лица кои би се јавиле, нели, согласно оваа одлука за намалување на бројот на вработените, направена е функционална анализа за реалната потреба на ангажирање на работници на определено време во периодот кој следи, подобрување на самите процеси со зголемување на ефикасноста, а намалување на трошоците, а се во насока да сите пари кои ќе бидат заштедени бидат искористени за сервисирање на долгот на јавното предпријатие и за зголемување на платата на самите вработени. Само по основ на преквремени сати јавното предпријатие ќе акумулира доволни финансиски средства кои ќе придонесат во периодот кој следи да направиме усогласување на платата на сите вработени во јавното предпријатие, кое пак директно би помогнало во зголемување на ефикасноста на јавното предпријатие. Со мерката за намалување на бројот на вработени во јавното предпријатие Исар ќе бидат отфатени 30 лица и прво ќе се работи на проверка дали има потреба за продолжување на договорите на дело. Ако за сега донесените мерки не дадат резултат, во тој случај анализа ќе се прави и на вработените на неопределено време. Во делот на вработените на определено време не станува збор за прекинување на договори за работен однос, туку по завршувањето на периодот за кога биле ангажирани работниците, ќе се направи нова анализа која е реалноста, дали ќе треба повторно да се ангажираат овие лица и на кој временски период. Значи, овие мерки се однесуваат само на доброволна основа и на вработени кои се на определено време. Доколку овие мерки не го дадат резултатот кој го очекуваме во период кој следи, односно во овој период од 6 месеци, во тој период јавното предпријатие веќе започнува со изготвување на сама функционална анализа на вработените на неопределено време, каде точно ќе се специфицираат работни места кои, она што го ние велиме и јавноста добро го препознава, на шефот шеф, бидејќи сведоци сме сите и граѓаните и ние како менеджмент, дека јавното предпријатие има голем број на вработувања кои не се директно поврзани со процесите кои се кои произлегуваат од програмата на јавното предпријатие. Најголем дел од обврските на јавното предпријатие ИСР за исплата на плата се завработени кои се на неопределено време, а не се директно вклучени во процесите на предпријатието.